Директорот на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани Кире Ковачевски поднесе неотповиклива оставка од оваа функција. Тоа значи дека од денеска и претпријатието останува без прв човек, идентично како и општината која повеќе од 20-тина дена е без градоначалник. Кире Ковачев функцијата директор на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани ја извршуваше од почетокот на месец јануари оваа година, кога дојде на местото на Кристина Финдачка. Ковачев во директорската фотеља се задржа 3 месеца. Во Кочани градоначалникот си поднесе неотповиклива оставка ден по катастрофалната трагедија во дискотеката Пулс, а во понеделник на 14 април треба да се одржи седницата на Советот на општина Кочани за избор на в.д. градоначалник од редовите на советниците. Во меѓувреме општината нема ниту секретар.